Македонската влада најавува, односно кажува дека води политика, позитивна политика, позитивна дипломатија, дипломатија на шармот, а во нашата околина реакциите се сосема спротивни на тоа. Значи, видовме Србија што направи, а ете, предвидовме дека Атина постојано ќе не обвинува за иредентизам или за кршење на времената спогодба, но не предвидовме дека председателот Павлопулос ќе отиде толку далеку и една јуниорска репрезентација ќе ја одликува со ордени и ќе ја представи како херој. Да подсетам дека токму председателот Павлопулос, неодамна јас бев сведок на тој чин, во Страсбур однесе подарок од грчкиот народ на Советот на Европа, бистата на Александар Македонски, која се чува некаде во холот на Советот на Европа во Страсбур, како ете израз на добра волја на грчкиот народ, што на некој начин јасно кажува дека Грција не одстапува од своите позиции и јасно кажува чиј е Александар Македонски. Но Грција ете ни отвара проблеми пред најавената посета на Кодзијас и не, да не заборавиме дека генералниот конзул во Канада неодамна беше ставен на тапет исто така од грците, најнапред од грчката диаспора, за наводно кршење на времената спогодба, затоа што одржал говор каде што македонците славеле празник и имало декор знамето од Вергина и етничката карта на Македонија. Сега МНР го истражува овој случај внатре. Палошовски е повикан на консултации. Ништо чудно, тој да остане на подолготрени консултации, односно да не се врати назад како генерален конзул, што, од друга страна, имаше жестоки реакции кај македонската диаспора во Америка и во САД. Во секој случај, вреди да се истакне изјавата на шефот на македонската дипломатија Никола Димитров, дека тие имат инструкции внатре во Министерството, дипломатите строго да ја почитуваат времената спогодба, да се држат до тие правила. Бујар Османи веќе неколку пати се огласи по оваа тема, најавувајќи ја посетата на Кодзијас, истакнувајќи дека е тоа многу важно, затоа што според договореното со посредникот Нимиц, Македонија и Грција треба да го интензивираат билатералниот диалог. Не е само прашањето на името, има тука и други проекти кои се многу важни. Но предлагам прво да ја слушнеме изјавата на Бујар Османи, па нешто да прокоментираме. Агендата на министерот Коцијас се уште не е дефинирана. Таа е важна средба која што ќе ги продлабочи односите помеѓу двете држави дополнително. Ние сме заинтересирани како влада да ги затвориме сите отворени прашања кои што ги имаме со соседите. Македонија се наоѓа во еден историски момент за исчекорување кон евроинтеграциите и сметаме дека секој треба да даде придонес овој моментум на позитивна клима во државата, во регионот, во Брисел, меѓутоа и помеѓу земите членки на Европската унија да го искористиме и да го зграбиме како шанса и да одиме напред. Мислам дека мерките за градење на доверба помеѓу двете држави треба да се зголемат и да се ојакнат. Секретаријатот веќе има формирано работна група со цел да се даде повеќе боја на овие мерки на доверба, со цел дополнителни мостови на комуникација помеѓу двете држави, со цел да се елиминираат што повеќе предрасудите кои што ги имаме, да се тргнат емоциите и рационално да пристапиме кон решавањето на прашањето. Клучното во оваа изјава е мерките на градење доверба и тука со право вице-премиерот Османи тоа го истакнува. Меѓутоа, сега мораме тука да го отвориме прашањето на улицата која не е едносмерна. Односно, нас Грција во случајов не обвинува за иредентизам за два случаја, но кога зборуваме за мерки за градење доверба кои се содржат и во времената спогодба, тоа значи дека и Грција треба да си ги преземе своите обврски.